силен земјотрес кој поплане во околу 11 часот и 39 минути го погоди Охридскиот регион, предизвика на вистина голема вознемиреност кај охриѓани. Тоа е токму така затоа што овој земјотрес кој што беше регистриран денеска беше и најсилниот со најсилен интензитет земјотрес од кога веќе почна да се тресе Охридското тло, односно во последните 2 недели. Инаку точни се информациите дека дел од жителите поради вознемиреност, посебно оние кои што живеат во зградите, во постарите згради во Охрид, излегоа надвор, бидејќи според информациите кои што ги добивме на вистина зградите се тресели од силината на земјотресот. Инаку треба да напоменеме дека за овој земјотрес кој што се случи во 11 часот и 39 минути, првичната јачина со која беше регистриран овој потрес беше 4,1 степен, за подоцна да биде ревидирана на 3,9 степени, но последно на официјалната веб страница на Европската макросеизмичка лабораторија како јачина за овој земјотрес е регистриран 4 степени или според оние нивни информации овој земјотрес е регистриран како 5-та категорија, односно земјотрес кој што силно бил почувствуван. Инаку и претходно денеска во 9 часот и 58 минути во Охридското епицентрално подрачје беше регистриран уште еден земјотрес со магнитуда од 2,4 степени според Рихтеровата скала. Земјотресот почувствуван, значи овој земјотрес во 9 часот и 58 минути бил со интензитет од 3 степени според Европската макросеизмичка скала. Во некој од куќите во Охрид била направена и помала материјална штета, односно бил искршен дел од куинскиот прибор како што се чаши и останати такви помали работи. Инаку да напоменам тука дека според изјавите на надлежните сеизмолози од Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје, беше кажано дека овие земјотреси кои што во последно време се чувствуваат во Охридскиот регион се должат на преспанско-пештанскиот расет и поради тоа тлото се тресе. Но исто така според нивните информации, барем од таму така велат дека нема потреба за загриженост, бидејќи не се очекува некој позначаен потрес на Охридското тло. Исто така, според нивните информации, од почетокот на овие потреси кои што се регистрираат во Охридското епицентрално подрачје, односно од 18 јуни до денеска Охридското епицентрално подрачје било потресено над 800 пати, односно биле регистрирани над 800 земјотреси, од кои што повеќето биле слаби со Рихтерова магнитуда од 1,2 степени, а најсилниот, барем претходно од тие што биле регистрирани, бил случен на 20 минатиот месец во 15 часот и 10 минути и бил со магнитуда од 3,6 степени според Рихтер. Но овој земјотрес кој што денеска во 11 часот и 39 минути го почувствувавме ние жителите на Охрид, го надмина и овој земјотрес. Како што кажав, уште еднаш ќе повторам, првично беше регистрирана магнитуда од 4,1 степен, за подоцна да биде ревидирана на 3,9 степени. Исто така што е симптоматично, можам така да кажам, е тоа што за овој земјотрес првично беше наведено дека епицентарот на земјотресот бил некаде во Охридското езеро, за подоцна да биде ревидиран дека е на неколку километри од селото Косел, каде што и претходно беа регистрирани земјотресите, за на крајот како место каде што најбрзо бил почувствуван земјотресот, односно епицентар на земјотресот, бил селото Јанковец во Ресен.